koja će biti završeni svi ti istražni dejstvi što bile predloženi od javnijot obvinitelj i predmet bude vraten na javnijot obvinitelj, toga što donesem ja odluka. Za vreme to ne možem da vi kažem koja će biti to storjeno, zato što ne znam istražni od sudija da li ima prevzemeno svi ti istražni dejstvi što se varani. Zašto primjerkite se ušte ne se analizirani, s ogled deka najavivte deka tamo se krijat ključnite dokazi? Vidite se, a nemojte mi postavljate prašenje koji što se во надлежност на истражниот судија, затоа ќе треба истражниот судија да го прашате, не мене. Останувате на ставот дека се уште е неопходна максимална казна за сторителите? Законот предвидува максимална казна за најтешките облици на тој вид на кривични дела, со оглед на тоа дека се работи за грозоморен чин, кој што е квалифициран облик на основното кривично дело, сигурно дека наша заложба е да бараме доживотна казна затвор, иако обвинителот во завршен збор не може да бара казна затвор, доживотна казна затвор, туку тој може само да предложи условна осуда, а не и казна затвор. Меѓутоа, со оглед на карактерот на делото што е сторено, ние сигурно дека ви реков минатиот пат ќе бидеме задоволни само ако биде донесена таква пресуда со таква казна. Обвинители со оглед дека се потврди дека Бранко Црвенковски мафтал со некаков се лист хартија кој не е ни одблиску ни државна ни службена тајна, што преземате денови? Ке истражувате ли МИА што објавила и дали веќе е депласиран документот на Црвенковски? Да, официјалните информации кои што ги добивме од дирекцијата за безбедност на класифицирани информации зборуваат дека се работи за писмено кое што има карактер на строго доверливо. На тој начин имателот на информацијата која што ја пласира на канал 5 телевизија, за него нормално отпаѓа можноста да биде кривично гонет, бидејќи кривичниот законник не го санкционира актот кој што има степен на класификација строго доверливо како кривично дело. Дали за МИА ќе се истражува документот што беше објавен на агенцијата? Видете, тоа е веќе прашање за дирекцијата за безбедност на класифицирани информации. Мислам дека таа сега ги истражува тие моменти. Во законот за класифицирани информации постојат само прекршочни, а не и казнени одредби. Со прекршочните одредби е санкционирана одговорноста и на правното и на одговорното лице доколку како имател на информација истите ги пласира во јавноста. Ова значи дека за обвинителството повеќе нема работа? Абсолютно не. Апсолутно не. Обвинителе, измените на законот за кривична постапка стигна во собрание, таму предлагате тоа е да се справедува само во обвинителството за организиран криминал. Предходно велевте дека не е подготвена на целата територија да се справедува овој закон. Колку е конкретно подготвено ово обвинителство кадровски и технички да го спроведе законот од ноември? Добро, во делот на обвинителството за борба против организираниот криминал и корупција, согласно заложбите на владата за негово доекипирање, доопремување и кадровско, нели, и материјално и просторно и така натаму, сметаме дека во целост ќе може да одговори на барањата што ги предвидува новиот закон за кривична постапка.